Најверојатно се прават обиди да се сокрие. Пратеникот на СДСМ Стефан Богое вели дека не му бил дозволен целосен увид во избирачкиот список во подрачната единица на ДИК во општина Центар. Како представник на СДСМ сакал да го провери целиот список, меѓутоа тоа не му било дозволено иако има право на тоа според изборниот законник. Според Богоев, ово уште еднаш докажува дека ДИК се обидува да го сокрие хаосот во кој се наоѓа избирачкиот список. Вели дека поседуваат докази дека списокот се уште не е целосно прочистен. Најверојатно се прават обиди да се сокрие хаосот што се случува во избирачкиот список. 139.438 граѓани се без адреса, односно без валидна лична карта, а се останати во избирачкиот список. 18.269 лица кои што воопшто не им се пронајдени апликациите, односно барањата за лични карти во МВР, исто се останати во избирачкиот список. 5.420 гласачи од Пустец се уште, по наша информација, Државната изборна комисија се останати во избирачкиот список. И се тоа е уште една потврда дека клучниот услов за фер и регуларни избори не е исполнет, односно избирачкиот список воопшто не е прочистен. Реагираа од ВМРО-ДПМНЕ преку сообштение за медиуми вела дека СДСМ се труди да избега од изборите, користејќи ги како изговор избирачкиот список и неговото прочистување. СДСМ знае дека граѓаните се свесни за овие деструктивни антидржавни акции на опозицијата, затоа се обидува да избега од изборите и да ја продолжи најголемата неболоза и лага за нивните порази на избори, избирачкиот список и неговото прочистување. ТИК со огромно мнозинство го усвои избирниот извештај за спроведените вкрстени административни теренски проверки. Се останато е ноторна лага и бедна манипулација на СДСМ, дел од нивното сценарио за држање на земјата во криза преку неучество на избори. На синочешната седница ДИК го усвои избирниот извештај за спроведените вкрстени административни и теренски проверки со цел ажурирање на избирачкиот список. За извештајот гласаа 6 членови, додека председателот на ДИК Александра Чичаковски гласаше против. Двајца членови на СДСМ не присуствуваа на седницата.